властите, посебно Министерството за образование, како и образовните институции, треба добро да размислат зошто е тоа така, кај е проблемот во процесите и постапките за обезбедување на учебници и тоа квалитетни учебници за учениците, па и студентите, и да се изнајде начин ова повеќе да не се повторува, бидејќи многу влијае не само на резултатите на ПИСА кои што ги добиваме, меѓутоа и општо на развојот на секој млад поединец во нашата држава.